Повеќе од 50.000 евра е правичната неофицијална проценка од штетата која ја предизвикал пожар во две семени куќи во село Блатец на браќата Глигор и Јован Симонски. Пожарот кој избувнал завчера во раните утрински часови целосно го уништи домот на постариот брат Јован, а огромна е штетата и во куќата на помладиот брат Глигор, кој пред неколку дена пристигнал од Германија. Од куќата која летото комплетно ја реновирал, сега ги гледаше само остатоците од скапиот мебел на горниот спрат. Ја реконструирал за да можат пензионерските денови да ги поминуваат во родното Блатец, а тука на лето да уживаат и неговите внуци. Но гледката е повеќе од трагична. Ни солзи, нивната сестра Марија Симонска, која живеела во старата куќа на помладиот брат, раскажуваше дека пожарот најверојатно избувнал од оџакот, кој соседите го забележале уште во 9 часот навечер дека фрла искри. Но трската во стариот дел од куќата утрината пред 6 часот пламнала и целосно ги зафатила двете куќи на двајцата браќа. Изгледа некоја искра, но дела од оџакот се за... Изгледал од оџакот. Оџакот чуреше, она ден ме те мораштето тука дојде, та комшиката дојде бе, зашто не, това ништо не... И дојде, он се заедно дојде, ме она ојде ни ги скорна, и аз дојдех неја тој ја повигнах, излезна, она ден, оџаците чуреаш. И после ни си ојдеме, и она цела нош тело ле, како е правило, и са бале у 15 за 6. И 15 за 6 веќе пламнал. Граночалникот Ивица Димитров ги посети и им понуди конкретна помош на семејствата и побара од нив да отворат жиросметки за да може граѓаните со своја донација да помогнат во обновувањето на домовите на Симонски. Денес сме во посета на село Блатец, поточно на опожарените две куќи кои што се случија пред два дена, а на семејствата си Симонски. Никако општина дојдовме да увидиме штетата, да им помогнеме на овие две семејства. Меѓутоа им кажавме да се отворат жиросметка, да поднесат барање до општината и ние колку што сме во можност ќе им помогнеме на овие две семејства. Ова е голема штета за овие две куќи, за овие две семејства, бидејќи штета се проценува некаде повеќе од 50.000 евра. Деновиве се очекува да се организираат и акции со кои би се помогнало да се санираат штетите и да се преземаат конкретни мерки за подршка на овие две фамилии. Од територијалната противпожарна единица во Виница, која интервенирала со 10 пожарникари и 4 цистерни, вела дека пожар од вакви размери одамна не се памети на овие простори.